Во пресрет на Божик, граѓаните растрчани по намирници. Велат, цените се релативни. За дел се поскапени, за останатите исти. Кој колку што може да си дозволи од купо-продажната кошничка. За килограм ореви се плаќа од 150 до 200 денари. Килограм портокали 60 денари. Лешниците достигнуваат и до 1000 денари. Има ли поскапување на храната? Има на све. На се. Како тоа ќе влие врз вашиот домашен буџет? Тешко. За све нешто има. Како тоа ќе влие врз вашиот домашен буџет? Посиромашно и тоа е. Има ли поскапување на цена? Не бре, исти се што знам, не гледам дека има поскапување. Па нема, за мене нема. Кај не сум осетил ништо да е поскапено. А се очекува, пошто е така најавено, нели? Зависи каде. Како? Во секој случај на бит пазар е поевтино за некој денар. Меѓутим, зависи и до квалитетот. Сега, ради празниците, да. Ради Нова година, Божик. Трговците пак поделени. Дел се правдаат дека цените се прифатливи, но стандардот е низок. Велат, од година во година, се помалку се пазари. Слабо. Значи, другите години било појако. А што се должи тоа? На безпарица. Има пазар само ефтени цените се. Костенот ти е дури поевтин, што биле и лани и преклани. Граѓаните пак велат дека поради новогодишните празнувања, трпезата за Божик ќе биде поскромна поради секојдневните трошоци.